Здраво, здраво, момци, сите сме на број. Денеска се наоѓаме на снимањето на новиот видеозапис кој што ќе ни кажете за која песна станува збор, Златко. Ајте разбор. Новиот запис и новата наша песна Лутко моја, која што е за домашниот, но и за српскиот пазар. Што се случува сега на оваа сцена? Јас малку се испробав со некои од вашите инструменти, не знам колку добро ми стојат. Меѓутоа, што се случува овде на овој сет? Па имаше една девојка која што си ја замислувавме, една преубава девојка која што е за нас Лутко, ќе ја видите сега нели во едно интервју, исто убава како што сте вие, прекрасна е преубавата наша и ваша водителка Николина. Благодариме. Па песна да кажува све, кажа Александар, Лутко моја, така да доволно беше ние и една убава девојка пред нас. Ајде да не ја држиме во неизвестност нашата публика за која девојка станува збор, тоа е Александра Накова, така? Точно, Александра Накова, па заедничка беше одлуката, моја беше идејата и мислам дека Александра си ја заврши одлично својата улога во оваа песна. Нема сумнеш во нејзините способности, меѓутоа и нејзината улога многу не интересира. Што ќе прави сега на оваа сцена? Дали шпага некоја ќе игра? Што ќе прави? Па со оглед на тоа што композиторот на песната е еден човек од Србија, значи еден од по-добрите композитори, Александар Тасветович, или такозвани Тасевски. Ја чувате Накова, сега препуштана е во ваши раце, волку момци на сцена, бога ми, ќе се воздржиме. Па добро, за тоа е кај на задолжен, или? Лака се. Тоа е работа. Не, ништо, ништо. Не, мала шала, мислам, жене човек со 5 деца е. Немој да го разведеме и него. Извини се. Со осум. Не, мала шала, Накова си се чува сама, така да прво на вистина еден поздрав топол до неа, до вас. Благодарим и нормално што дојдовте. Благоденост и до неа, нели, што се одзва на нашата покана за да дојде во спотот да биде дел од нашиот, нели, проект. Така да мислам дека ќе бидете задоволни со тоа што ќе го видите. Културно прибрано и убаво. Епа, момци, ви благодарам многу што дозволивте малку да видиме што се случува овде. Ми се допаѓа самата сценографија. Очекуваме само што Накова да излезе да видиме што ќе носи и тоа не ми кажавте. Па добро, јас мислам дека ти обираше нешто. Што и да покаже Накова, е веројатно убаво, барам. Барем по мој вкус. Потајно. Не, Накова за мене, барем она до сега што го видов. Сметам дека е вистински професионалец и мислам дека работата ќе се ја заврши одлично. Што ќе носи, не знам, има 2-3 добри комбинации. Па дете оставивме на неа да видиме што најдобро. Доволно покриена, мислам да знаете колку што треба во рамки на нормалата. Ние пробавме и со тебе, ти ми го зема капчето, се надевам. За нешто друго ми зборуваш. Да снимиме. Немој да скратиш, те молам, остави едно делче за да видиме како изгледа нашата прекрасна во Рокстар. Да, во улога на Александра Накова. Ви благодарам. Чак. Здраво, Накова. Здраво. Денеска си дел од снимањето на новиот видеозапис на Balkan Band. Кажи ми, која е твојата улога сега? Мојата улога е улога на лутка, на кукла. Значи, треба само да се движам на сцената и тоа е тоа. И навистина така изгледаш, може да не се свртиш да те видиме убаво што се крие позади. Колку време ти требаше да се подготвиш? Па колку време? 2-3 часа. Да. Имаш некој ритуал да се опуштиш вака пред видеозапис или? Па не, она ми оди баш онака спонтано. Прв пати со работка со Balkan Band? Прв пат, да. Случајно дојдовме до комуникација преко една моја другарка и така се договоривме. Веќе се тука сите наредени, нека фати камера, како они сите сега ја гледат, не изја тука седнати. Кажи ми, какви сте за соработка, добри сте? Супер се, забавни се, позитивни се, супер за соработка, значи, одлично. Имаш трема? Па, малку да, затоа што цела екипа се мажи, така да, има малку да. Ајде, слободна си сега, опушти се и уживај, ние сме тука, ќе те бодриме да изгледа се како што треба. Фала ти.